Уверение за државјанство во електронска форма наскоро ќе можат да добиваат граѓаните на Македонија. Целта на новината која се воведува е до крајот на годинава да се дигитализираат над 150 услуги кои ќе бидат достапни преку националниот портал услуги.gov.mk. Ова го ветија министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски и министерот за информатичко општество Азир Алиу на денешниот настан во просториите на една точка за услуги, проект на Министерството за информатичко општество и администрација, каде што се соединуваат сите државни институции со цел поедноставување на пристапот на граѓаните до институциите и услугите кои ги нудат. Како што изјави министерот Спасовски, граѓаните на Македонија можат да добијат уверение за државјанство во електронска форма на имејл, адреса, како и на мобилен телефон. Цената на чинење изнесува 150 денари, 100 денари административна такса и 50 денари за образец, и истата може да се плати електронски во моментот на поднесување на барање за уверение за државјанство во електронска форма. Образците за уверение за државјанство број 4, македонски јазик, и 4а, македонски и албански јазик, се заменете со нови образци. Избришен е податокот за живеалиште заради целосно согласување со процесот на дигитализација. Во просториите на една точка за услуги, само во минатата година издадени се 4000 предмети од шалтерот на МВР, а годинава, заклучно со 1 мај, издадени се 600 предмети. Предметите опфаќаат уверение за државјанство, потврда за последен адресен податок, потврда која служи во социјално за првородено дете, како и за второ и трето дете. Понатаму, потврда за непоседување на моторно возило, како и многу други потреби. Сите документи кои се издаваат на шалтерот на МВР се издаваат веднаш.